Мавровски на својот Facebook профил напиша дека како што вели уште еднаш локалната опозиција прави дефокус од нивното незнаење, корупција, криминал и неспособност, споменувајќи го неговото име, неговото семејство и градоначалникот Конјановски. За разлика од вас, мене удбашките методи не ми се познати и нема преку адвокат да го контактира младичот кој сосема случајно лично ме деградира и деградира мојата сопруга, Општина Битола и градоначалникот, правеќи се недоветен дека тој не знаел зашто се средствата исплатени, ама гордо и со укор заклучи дека јас се богатам, а градоначалникот ми исплаќа средства бидејќи сум негов сопартиец. 350.000 денари се исплатени на фестивалот Битолино со одлука на Совет како дел од годишната програма на Општина Битола. Вели Мавровски, вашата опција гласаше против, а координаторот на СДС дури кажа дека тоа е супер фестивал, ама зошто да му даваме пари. Потоа 41.350 денари представа Зима. Професионални актери, авторска музика, може би најефтината понуда за минатогодишната зимска приказна, на која учествува и плејада ваши членови и поддржувачи. За да не должам, сите овие средства су извешти се поднесени во ИП и во Општина Битола и се достапни за секого, вели тој. Понатаму продолжува и сега најважното, доколку не добијам јавно извинување за личната деградација и деградирањето на моето семејство, ќе морам да побарам и да добијам објаснување од нарачателите на оваа бедна и мизерна пресконференција колку пари се исплатени на вашите раководители на национални институции од културата за приватни ангажмани од Општина Битола, додека си ја земале својата плата од истите, вели тој.